Марко Јовановски со варијации на Волчков изведени на виолончело го отвори вчерашниот традиционален концерт во Музичкото училиште Тодор Скаловски Тетоец. Концертот беше како патроно одбележување, односно одбележување на годишнината од отварањето на концертната сала. На него настапија основците и средношколците, а изведени беа 14 точки, од кои три камерни состави, а останатите соло изведби. Го очекуваме преку цела година како еден сериозен настан, кога едни од најдобрите ученици во училиштето имаат можност да настапат пред нашата публика и да го одбележат овој голем празник и за училиштето и за посветено на светецот Свети Климент Охридски. Застапени се скоро сите инструменти кои се изучуваат во училиштето: пијано, гитара, виолина, виолончело, флејта, кларинет, труба, соло пеење, мешан состав, значи, во секој поглед, и по возраста на учениците, и по етнички состав, и по делата што ги изведуваат, значи, класични дела, познати за публиката и пријатни за слушање. Од почетокот на наредната недела започнуваат новогодишните претставувања на наученото пред публиката. Од Музичкото училиште веќе го најавија и централниот новогодишен концерт во Центарот за култура на 29 месецов. На него ќе настапат сите камерни ансамбли и хоровите при училиштето.